Иако е матурант и допрва треба да го почне високото образование, Сонја Митич веќе ги разгледува можностите за запишување постдипломски студии во странство. Опцијата за која што ќе се определи ќе биде одлучувачки фактор за тоа на кој факултет ќе студира тука, во Македонија. Свесна е дека се уште е рано за вакви крупни животни одлуки, но вели нема да отстапи од ставот. Да, сметам дека сум премногу млада, меѓутоа ете делу многу права, мислам, во најголем процент го правам тоа од моја лична желба, иако овде има елемент на, не знам, обштествен статус или работа која што носи просперитет и сигурна работна позиција. Ставот на Митич се совпаѓа со дел од резултатите на анкетата на порталот факултети.мк. Според нив, една од причините зошто матурантите сакаат да студираат е ставот дека со дипломата ќе имаат повеќе можности во странство. Прагматичноста е важен фактор и кога одлучуваат што да студираат. Голем дел од нив одговориле дека претходно проценуваат што може да биде најисплатливо. Годинава многу огромен дел на ученици решија да одат на финки, електро или техничките факултети генерално, а неколку генерации унапред најчесто место за запишување беа економски и правен, така што моментално сега е кажано дека нели се бараат луѓе кои што имаат завршено нешто од областта на техничките науки, по тој повод учениците највеќе гледаат да се запишат некаде таму. Тука не се работи до желба, тука се работи до нешто морално, за да можеш да обстануваш и да живееш во ова наше општество, во ова наша држава. Значи, на пример, да има некој завршено социологија, платата знаеме на професорите колку е мала и тој ќе не може да издржава едно четворо членов фамилија. За оние кои веќе студираат, ваквите разместувања се оправдани. Студентите сакаат да се осамостојат од своите родители, значи не ќе да живеат со нив и сакаат да имаат слободен живот каде што сами би си ги плаќале трошоците, сами би си ги плаќале студирањето и би биле успешни со тоа. Според резултатите, најголем дел од анкетираните, или 83%, планираат да се запишат на државен факултет. 6% се одлучиле за приватен факултет, а 9% одговориле дека ќе се обидат на државен, па доколку не успеат, ќе се запишат на приватен.